Праксата и она што теренот го кажува и последните случаеви, пошто зголемен е бројот на фемицид, укажува на тоа дека нас сепак, како држава, паметот не ни доаѓа и дека системот реагира кога е веќе доцна. Би рекла дека не треба ова да биде некоја еуфорија која ќе трае, а секогаш е така, која ќе трае неколку дена и ќе биде опфатена од страна на медиумите, од страна на луѓето вака социјално кога си разговараат во кругови меѓу себе, од страна на објави на Facebook, сториња и не знам и какви све иницијативи, а да не зборам за системот и за институциите што ќе излезат сега со некој напишан текст, ќе го прочитаат политичарите, тоа било така и сега, тоа беше така и претходно, одма да кажам на почетокот, и тоа ќе се заврши на една емотивна еуфорија која трае неколку дена, меѓутоа во изостанок на онаа рационална еуфорија која треба да биде во континуитет, односно да следи ова сега што се случило, за жал, јас не сум воопшто оптимист и бројките го потврдуваат ова што зборувам.